Кое е најубавото село во Македонија? Секој си го сака своето, а битката за најубавото ја разгоре емоцијата повеќе од статистиката. Некои си го бранат селото Соколарци, други се колнат во село Долни Балван, а има и такви кои што едногласно рекоа: најубаво е онаму каде што си пораснал, бидејќи друго место не познава душата. Соколарци. Зошто? Зошто се има. Што, на пример? Примерно има манастири, цркви, убаво поле, работен народ. Смоларе. Зошто? Има природни убавини многу. Многу и тоа. Долни Болван. Зошто? Да. Зошто? Поубаво и наблизу на пат и за сека, за автобус, за шо било, се е добро. Соколарци. Зошто? Затоа што там сум роден. А село Зрновци. Зошто? Оти моето село на мајка ми. Има ли природни убавини? Има, има и хидроцентрала. Има и убав прас? И прас има, и зелка има, се има. Зелен. Сложен народ. Па беа сложни едно време, сега не знам како се. Македонско село. Најубаво. Овие блиските села до градот се поубави. Кои, на пример? Па, те како да речеме Чердаклија, тие работи. Некогаш селата биле богати, полни и среќни, секоја недела со свадби, игранки и обичаи. Денес празни, распаднати куќи и одаи, откаде некогаш излегувале младите невести. Во Соколарци не се празни селото. А низ Македонија? А низ Македонија се празни. Жалосно? Е, жалосно е. И тоа е многу жалосно. Како беше едно време во Соколарци? Па едно време во Соколарци имаше многу, многу веселба. Весел народ беше. Имаше ли игранки? Игранки, манастирски игри, деца растрчани. Празници? Празници обавезно. Тоа беше убавина. Свадби имаше ли? Свадби, и свадби многу имаше. Поготово за нашето време, тоа е свадби, по 15 свадби дневно. О, игранки, кино, нема што нема. Башча имаше, летовалци доаѓа. Млади имаше ли? И млади имаше. Сега тешка работа за млади. Сите се иселени. Жално ли е за Македонија? Жално е. Да, едно време. Денес? Сега не. Сега е слабо. Зошто? Па нема и народ. Се е пусто. Да, се е запустено, нема ништо. Па се, почни од цркви, па полиња, крско, оризни ниви, свашта има. Инаку анкетата покажа едно: Македонија можеби има проблеми, ама убави села не и фалат. Од осоговските до оние скриените во долините, народот си ги сакаат корените. И кога ќе ги прашате, немаат дилема, едногласно одговараат: нашето село е најубавото.